Лидерите на двете најголеми политички партии во државата, Зоран Заев и Христијан Мицковски, денес побараа одлагање на изборите заради ситуацијата со коронавирусот. Одржување на избори ќе значи изложување на илјадници граѓани под директен ризик за нивното здравје и ширење на коронавирусот. Јас во овие моменти го одбирам без трошка колебање интересот на државата и граѓаните. Затоа, денес утрово побарав свикување на лидерска средба кај претседателот Стево Пендаровски со точка на дневен ред разговор одлагање на предвремените парламентарни избори со цел заштита на здравјето на граѓаните. Потребно е одговорно однесување кон граѓаните и државата. Со идентична изјава излезе и лидерот на СДСМ, Заев, кој покрај другото истакна дека е добро што во овие моменти политичарите настапуваат со слични ставови. Знаејќи како следат сега мерките, сето тоа како се случува и така натаму и така натаму. Затоа донесовме синоќа одлука, веројатно транспарентно е се, нема повеќе тајни, па дури и еве опозицијата веројатно дознала за нашата намера, но не гледаме на тоа крај на светот. Впрочем, тоа е добро, еве не приближува до ставовите и верувам дека заеднички ќе изградиме став прво за одлука за одложување на изборите, а после тоа и заедно да го дефинираме денот на одржувањето на изборите. За темата одлагање на изборите, партиските лидери ќе дискутираат утре на заедничка средба кај претседателот Стево Пендаровски. Утре во Вила Водно ќе бидам домаќин на средба на лидерите на парламентарните политички партии во земјава: СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ, ДУИ, ДПА, БЕСА, Алтернатива и Алијанса за Албанците. Лидерската средба ја свикав со една точка на дневниот ред: можност за одложување на парламентарните избори закажани на 12 април 2020 година, датум кој беше договорен од страна на лидерите на партиите на средбата која ја организира во октомври 2019 година по Европскиот совет. Информираат од претседателскиот кабинет.